Улиците на Балканска во Штип конечно добија асфалт. Општината заедно со ИСАР работеа интензивно во изминатиов период, а резултатот е приклучок на канализациона и водоводна мрежа, како и асфалт на улици во должина од 1,5 километар. Ние за 50.000 евра ги направивме овие 1,5 километар пат. Инаку да кажам дека претходно инвестиравме 120.000 евра во канализацијата во долниот дел од населбата и тука поврзавме некаде за 20.000 евра, поврзавме некаде околу 30 на куќи, значи, према Чардаклија. Се на се со инфраструктурата што направи ЈП Истер во делот на уредувањето на детското катче, со уредувањето на стадионот, патеките и сега асфалтирањето на влезот на нашиот град, оваа населба од Чардаклија до Крушиот тек, се инвестирани некаде и се инвестираат и се инвестирани повеќе од 600.000 евра. Инвестициите во Балканска не застануваат овде. Исар со нови водоводни зафати започнува наскоро. Во наредниот период ќе започнеме со приклучување на сите граѓани овде, не само во населба, постепено и во Чардаклија и во населје, ќе ги приклучиме во водоводниот систем. А исто така, останаа некаде 27 куќи кои што не се поврзани во канализациониот систем, а тоа ќе го сториме многу скоро. Завршеното, но и новите најави за работа се нешто што жителите на Балканска го чекаа со години. Од 96 година, точно пред 20 години, прв пат ставен асфалт во населба Балканска. Овој денешен ден е најголем ден за населбата Балканска, кој што го чека веќе 65 години, го чека да граѓаните на населбата Балканска и сите кои живеат овде. Освен градежните зафати во Балканска, наскоро се очекуваат и нови проекти во центарот и сите населени места. Искажувам голема благодарност за градоначалникот Илчо Захариев за сето ова што го направи и она што ќе го прави понатаму. Сведоци сме, вчера помина и буџетот на Република Македонија, тука очекуваме уште поголеми проекти и Штип ќе го добие она место кое што го заслужува, односно центар на Источна Македонија. ВМРО-ДПМНЕ продолжува со реализирање на ветените проекти во програмата која што ја имаме понудена на граѓаните и се радувам на успешната соработка со градоначалникот на општина Штип, магистар Илчо Захариев. Во меѓувреме, со средства од Агенцијата за државни патишта се постави првиот слој асфалт на влезот на Штип од Кочани.